Прва работа, се надевам дека сум во фокус. Ако не сум во фокус, се извинувам од дно на срцето на сите што гледаат. Не, насловот не е кликбејт, не е нешто само колку за да кликнете, дека туку стварно одам за Америка. Одам да студирам таму и одам да студирам филмска режија. Пред околу, па да кажам, околу 8 или 9 месеци, започна цела таа процедура кај што јас барав факултет за да студирам во странство. И аплицирав на доста факултети, значи аплицирав на факултети во Европа, во Америка, на сегде низ светов, дури во Белград аплицирав. Конкретно јас сакам да студирам филмска режија, значи режија. Аплицирав на доста факултети, на доста ме примија, ама не дадоа сите доволно голема стипендија. И од неколкуте факултети што ги аплицирав во Америка, еден од нив даде најголема стипендија. За среќа е доста престижен и врвен, мислам дека е меѓу 10-те најдобри во Америка. Даде стипендија и одам. Пред неколку месеци веќе знаев што е, како е, дека сум примен, дека, ама не сакав сѐ уште да кажувам и да зборувам, затоа што имаше уште работи да се средат како виза, документи, живеачка, бидејќи ќе треба таму исто и да работам за да можам да живеам и слично, ама за среќа сѐ што требаше да испадна, испадна и патувам или се селам, да кажам, за Америка. Е сега, каде ќе стои каналот Боно ТВ? Значи, јас во никој случај нема да прекинам да ставам видеа. Значи, ќе ставам прво работи, бидејќи знам дека доста од луѓето што го гледаат каналов се млади и ги интересира и сакаат можеби да студираат во странство или да студираат режија или било што, така што ќе ставам видеа од каков е животот во Америка, како е да се студира таму, како да аплицирате, како да најдете факултет, како воопшто да ја започнете таа цела процедура, како јас се решив дека сакам да студирам режија. И мислам се доста прашања кои што на не средношколци, ама и основци и од сите години помлади, што ги интересираат. Така што не планирам да прекинам воопшто видеа, па ќе ставам интересни видеа, ќе ставам влогови, сѐ и сѐ што на каналов ќе биде као ентертејмент. Така да мислам дека ќе уживате во видеава. Втора работа, јас се враќам крај на април, така што јас пак после тоа ќе бидам овдека 5 месеци, пак ќе може да правиме као митапи, дружби и сѐ и сешто. И здравје Боже, пак ќе отидам таму, ќе студирам уште. Не е лесно, не е лесно, пошто позади мене оставам и фамилија, и другари, родители, сестра ми, целата, да ја кажам, фаланга што сум ја изградил овдека во Македонија, ама за добро е, не е за лошо. Така што првото видео што треба да го очекувате на каналов ќе биде патот мој до Америка. И ако го гледате видео после 24 август, тоа значи дека јас сум веќе отиден и дека видеово сум го отклучил, односно сум го направил од Америка. Така што да не ме мислите, сум стигнал безбедно и сѐ е океј. Фала ви многу што гледавте видеово, оставете долу лајк, коментар што сакате да видите, сабскрајб, ќе ви одговорам на сѐ во видео, ќе има пак Q&A и сѐ и секакви видеа, така да фала многу што гледате каналов, фала ви многу што сте поддршка сите овие години и месеци, колку и да е, и поздрав, се гледаме во наредно видео.